меѓународен турнир во пинг-понг Зегин Опен 2024. Берово 13, 14 и 15 септември, спортска сала Македонски Бранители. Сабота 14 септември, дефиле на земјите учеснички и спектакуларен концерт на Next Time на градскиот плоштад Димитар Беровски во Берово. Зегин Опен се одржува еднаш годишно, но за него се зборува цела година.